Јавното обвинителство кривично да го гони поранешниот тракометен репрезентативец и актуелен директор на Агенцијата за млади и спорт Наумче Мојсовски и членовите на Централната комисија поради сомнежи за злоупотреба и непочитување на ваучер системот на финансирање фондации и спортски клубови побара Антикорупцијската комисија. Сомневањата на антикорупционерот Владимир Георгиев се дека во последните три години агенцијата не изградила соодветни критериуми со кои ќе се обезбеди објективно, пропорционално и праведно доделување на спортските ваучери. Според ДКСК, годишно во спортот по разни основи се трошат повеќе од 16 милиони евра буџетски средства, меѓу кои за ваучери. Но и покрај укажувањата, агенцијата не презела никакви мерки да го контролира трошењето на парите од страна на федерациите и спортски клубови кои онака не биле доволно отчетни, вели Георгиев. Постава сомнежи дека Централната комисија во континуитет, како што кажав, од 2020 година до сега, врши незаконска распределба, односно со доделување на ваучери на повластени корисници федерации и клубови, согласно интересот на поединци, групи или можеби политички партии, и ги ставила во неповолна положба оние спортски субјекти кои не добиле соодветни средства, иако тоа право законски им припаѓало. ДКСК најави дека до владата ќе достави иницијатива за утврдување одговорност на овие лица, а до УЈП за извршување надзор на спортските субјекти како ги трошеле ваучерите. Овој систем на финансирање во спортот не ги дава очекуваните резултати и, како што кажа, годишно по милиарда денари одат во спортот, меѓутоа не до таму до каде што треба да стигнат, односно до правите спортисти. Набрзо по информацијата на Антикорупцијска, првиот човек на Македонскиот Олимписки комитет Даниел Димевски во писмо до владата и вице-премиерката Грковска побара разрешување на Мојсовски и Централната комисија, како и стопирање на процесот на доделување на спортскиот ваучер, додека не се направи тоа. Канал 5 го контактираше Мојсовски, кој во телефонски разговор рече дека станува збор за фингиран случај, а својот став околу обвинувањата најави дека ќе го сподели на пресконференција во понеделник.